Јас сум доктор Марија Јовановска, млад општ лекар кој што работи во ПЗУ Омнис. На здравието веќе одамна не се гледа низ призмата на болест и немоќ. На него гледаме како сеопфатна целина на физичко, ментално и социјално здравје и добросостојба за која е потребно постојано вложување. Врз здравието влијаат голем број на фактори. Клучни фактори за појава на здравствени ризици кај младите најчесто се резултат на водењето на нездрав начин на живот, а по тоа се подразбира несоодветна исхрана, пушење цигари, конзумација на алкохол, понатамо загадената средина во која што живееме, слабата комуникација со родителите, како и нарушениот ритам на спиењето. Сите овие фактори водат до нарушување на здравието кај младите, а со тоа и појава на болести во текот на нивниот подоцнешен живот. Затоа е од посебна важност да се разговара со младите, да се вклучуваат во здравствени програми во кои што ќе завземаат активно учество со цел за подобар начин на живот и подобро утре. Главните здравствени проблеми кои што ја засегаат нашата млада генерација во нашата земја, јас би ги класифицирала во две групи: физички и психолошки проблеми. Во првата група спаѓаат разни состојби и болести кои што се јавуваат како резултат на физиолошките промени кои што настануваат кај еден млад организам, дополнето со нездравиот начин на живот. Имаме се повеќе млади луѓе кои што се соочуваат со респираторни проблеми кои што се резултат на загаденоста на воздухот во кој што живееме, особено во зимските месеци, но и млади кои што се жалат на респираторни проблеми како резултат на навиката на пушење која што почнала во раната возраст. Исто така понатамо лошата исхрана. Лошата исхрана доведува до голем број на млади со прекумерна телесна тежина, а пак тоа води до ризик до појава на дијабет и кардиоваскуларни болести во подоцнежна возраст. Понатамо нарушениот ритам на спиењето може да доведе до, поради квалитетот на живот и динамиката во која што живеат младите, може да доведе до појава на нарушување на имунитетот, појава на дерматолошки промени, зголемено лачење на стрес хормони, како и појава на нарушена енергија во текот на денот и нарушување на нивниот метаболизм. Додека пак втората група, односно како што напоменав на почетокот, психолошките проблеми, најчесто се јавуваат, од нив јас би ги издвоила анксиозноста и депресијата, кои што може да се јават во различен степен, најчесто се јавуваат за време на пубертетот, а може да останат и во текот на животот. Обично овие психолошки промени и проблеми настануваат како резултат на генетски фактори, но може да се јават и како резултат на фактори од околината. Општествените стереотипи и норми, домашното воспитување, односот помеѓу детето и родителот, односот помеѓу младиот и наставникот и така натаму. Главните проблеми кај младинската генерација во светот обично се горе-долу истите кои што ја засегаат и нашата млада генерација тука во нашата земја. Според Светската здравствена организација, се повеќе низ целиот свет има алармантен пораст на деца со прекумерна телесна тежина, но и на девојчиња со кои што се болни од анемија. Исто така, во светот има голем број на деца кои што се изложени на незамисливи трауми, расна дискриминација, сексуално насилство, екстремна сиромаштија, деца со попречености и хронични заболувања и други вакви искуства кои што може да представуваат за ризик за појава на ментални проблеми. Па од тука произлегува и еден ризик кој не подсетува на ранливоста на младите кои што ја носат во себе и која што може да доведе до ментални нарушувања. Во последниве 30 години има голем број на ментални нарушувања кои што се јавуваат кај деца помали од 18 години, а според Светската здравствена организација депресијата е главен фактор за нарушен животен тек на младите.
Најчеста причина за појава на младите во нашите ординации се инфекциите на респираторниот тракт. Најчесто тоа се горно-респираторни инфекции, тука спаѓаат настинките, воспаление на грло, синуси, уво, а мал дел ги има и како резултат на долно-респираторни инфекции, тука спаѓа најчесто бронхитот. Исто така имаме доста млади кои што се повеќе се јавуваат на преглед како резултат на дерматолошки промени, но и автоимуни заболувања, чиј број расте поради тоа што најверојатно динамиката на животот тоа го прави, како и генетските фактори, а и факторите од околината. Најчесто голем дел од младите доаѓаат сами на преглед, но има и млади, во зависност од нивната возраст, кои што доаѓаат на преглед со нивните родители. Моето мислење е следно. Би ги поделила младите во две групи. Група на млади кои што целата оваа ситуација ја сватија како распуст, а не како сериозна закана за нивното и јавното здравје, но и група на млади кои што се високо одговорни и свесни за целата оваа ситуација. Но какво и да е однесувањето на младите за време на оваа пандемија, тоа е оправдано затоа што тие не се навикнати да функционираат во ограничен простор со ограничени можности како што денес така им се налага поради оваа пандемија. Тие се научени да функционираат најчесто во групи и поради тоа и сето тоа тешко им паѓа се во ова што се случува. Затоа е најважна комуникацијата помеѓу родителот, наставникот и детето. Исто така, мислам дека сите не треба да заборавиме дека и младите потребно е да ги гледаме во оваа ситуација како рамноправни партнери, да ги вклучиме активно во поддршката и процесот за подобро надминување на оваа пандемија со COVID-19. Иако вознемиреноста е разбирлива за време на COVID-19, многу психолози препорачуваат да може да се соочиме со неа, да работиме на неа и да ја надминеме. Како тоа би го направиле? Најверојатно прво потребно е фокусот да се тргне кон нешто друго, да го насочиме нашето внимание кон нешто друго, да работиме нешто по дома, да гледаме некоја серија или некој филм, понатамо да читаме некоја книга во кревет, се со цел да одржуваме рамнотежа. Понатамо да изнајдеме некој начин со кој што ќе комуницираме со нашите пријатели. Социјалните мрежи се одлична можност за тоа, но сепак не треба да се претерува со нивното користење. Бидете креативни. Исто така, фокусирајте се на себе си. Односно, научете се нешто ново да правите. Почнете да читате некоја нова книга. Научете да свирите некој нов музички инструмент, се со цел да може да го оттргнете вниманието на оваа пандемија од COVID-19. Фокусирањето на себе и изнаоѓањето можности за што да се прави во ова ново откриено слободно време може да доведат до подобрување, односно надминување на вознемиреноста и да доведат до зачувување на нашето ментално здравје. Да, можат да не поддржат и тоа многу може да не поддржат, пред се со почитување на мерките кои што се донесени од страна на Министерството на здравство. Носењето заштитна маска, држењето растојание, редуцирањето на дружбите во затворени простории, понатамо негрупирањето, сите овие нешта може да доведат до намалување на ризикот за пренесување на инфекцијата од COVID-19 помеѓу себе, помеѓу нивните семејства и здравствените работници. На таков начин ќе ни ја олеснат работата и ќе ни помогнат и поддржат во процесот на подобро справување и надминување на оваа пандемија со COVID-19. Технички, не е најдобро нешто што може да направите за да му помогнете на вашиот матичен доктор е да се грижите за самите себе. Совети за унапредување и на здравието и негова заштита ги има многу и за нив може да се напише дури и книга. Некои луѓе па дури го прават сето тоа на оваа тема, но доколку треба да издвојам неколку совети во неколку реченици, тоа би биле 3 главни совети. Првиот совет би било она што го јадеш си ти,
можеби е често изрека која што ја слушаме и е клише, но е сепак вистината. Секоја храна и пијало кој што го внесуваме во нашето тело, за нас може да биде лек или отров. Понатаму, вториот совет е да редовно го одржувате сонот, односно редовно да спиете. Циклусот на спиењето и будноста потребно е да биде во корелација со циклусот на ден и ноќ. Поради тоа што телото е конструирано да биде будно во текот на денот, а да спие во текот на ноќта. Па затоа и нивото на кортизол е повисоко во текот на денот, додека пак нивото на мелатонинот во текот на вечерта. Доколку е нарушен овој циклус на будност и спиење, тогаш доаѓа до еден хормонски дисбаланс на нашиот организам, кој што ќе се одрази на различни нивоа на нашето здравје. И третиот совет е ништо да не потиснувате во себе. Младите треба да научат да зборуваат, да ги искажуваат своите емоции, стравови, мисли и желби. Само на таков начин ќе се изградат во една целосна индивидуа, ќе се реализираат во средината и ќе прераснат во здрава, здрела, возрастна индивидуа.